Во офицерскиот дом се одржа работилница на тема артистот и музичката индустрија, бизнес релација или долгогодишно пријателство. Работилницата ја водеше Атанасија Гулевска, која со присутните ги сподели своите искуства од музичкиот менеджмент, педантно спакувани во одлична питка и корисна презентација, која ги опфати поимите како артист, креација, менеджмент, присуство на социјални мрежи, познанства, медиуми, присуство на шоукейси, сајм на музичари, како функционира професионалната музичка индустрија, фестивали кои се добри за млади бендови, но и иницијативи на неформални и формални групи и младенски организации, како Култура Бета, Понтер, Гола планина и други. Одличната презентација доби свој фидбек кај присутните и ја зајакна идејата за поблиска соработка помеѓу сите оние кои се обидуваат да направат позитивни промени во локалните културни политики во делот на независната сцена. Работилницата е дел од активностите на мини проектот зајакнување на независната музичка сцена во Битола, поддржана од фестивалската мрежа Мост, која има за цел зајакнување на капацитетите на локалната музичка сцена за себе организација и подобрување на локалните културни политики од овај дел. Независната музичка сцена со поддршка на Мост има за цел да ги мотивира музичките артисти на локално ниво да се здружат, да ги детектираат своите потреби и во соработка со локалната самоуправа и други инстанции да ги решаваат во правец на подобрување на условите за креирање, градење музичка кариера и друго.